Охрид, древниот Лихнидос. Векови се тоа на достоинствено опстојување што потсетува на многу цивилизации, од чие постоење останале единствени сведоштва. Град музеј во списокот на УНЕСКО на најбесценните наследства во светот, една од најзначајните уметнички ризници на југот од Европа. Во приказот на вековите, Охрид останува впечатливо забележан како центар на словенската писменост и култура и седиште на првиот словенски универзитет во времето на словенскиот просветител Климент Охридски во 10-тиот век, како престолнина на царот Самуил и на неговите наследници кон крајот на 10-тиот и во почетокот на 11-тиот век, како повеќевековно седиште на автокефалната Охридска архиепископија. Но Охрид е многу повеќе од тоа. Целото ова подрачје претставува археолошка ризница со многу локалитети од праисторијата и со многу остатоци од монументални палати и храмови и ранохристијански базилики со раскошни мозаици од редот на најубавите храмови од раниот среден век. Лихнидос, првото име на Охрид, уште кон крајот на четвртиот век пред нашата ера, во времето на Александар Македонски, е центар во кој силно доаѓа до израз влијанието на елинистичката култура и уметност. Веќе во средината на вториот век од новата ера, по освојувањето на овие краишта од римјаните, Лихнидос е значаен не само културен, туку и економски центар, во кој безбројните карвани по Виа Егнација од Драч до Солун или дури до Цариград најдувале воздишка по долгиот пат. Големината и улогата на Лихнидос најубаво ги символизира античкиот театар во стариот дел на градот, чии археолошки ископини говорат за постоење на монументален објект. Времето однесува, но и донесува. Охрид на минатите, на овој и на идните векови, живее и ќе живее со своите традиции. Некогаш во охридските катедрали одекнувал звукот на ѕвонарите, се слушала мисата на верниците. Некогаш знаените и незнаените владари, цареви и мисионери доаѓале во Охрид со различни цели, но сите и секогаш со едно исто настојување, во оваа питома убавина да втиснат траги за своето присуство. Тој Охрид, Охрид на вековите, живее во спомените што се грижливо свиени во бесценното наследство. Денес охридските ѕвонари ги потсетуваат добродојдените дека овде се чуваат сведоштвата на вековите. Овој Охрид чува од завот на времето и на цивилизацијата огромен дел од наследството. Покрај монументалните градби и уште неколку стотини метри квадрати под фрески, овде се создадени и се чуваат како единствени примероци во светот неколку десетици драгоцени икони, потоа многубројни ракописни книги на словенски јазик и цело едно богатство од други раритети. И не е ли ова одговор на прашањето што може неупатениот да си го постави, зошто е Охрид толку многу познат, толку неодолив, зошто толку сите го сакаат? Историјата на Охрид е богата со светли страници, но најблескави се оние што му припаѓаат на 20-тиот век. Најгорди, но и најкрвави се великоилинденските, оние од мугрите на овој век, од 1903-та, и оние од 1944-та. Првите се за Илинден, кога Рашанец стана голема гробница за многу невини деца и мајки, старци и востаници во нерамната борба со отоманските војски. Вторите громогласно одекнаа широко во светот. Македонија и Охрид во неа, првпат во својата историја свој, првпат слободни во Титова социјалистичка и неврзана Југославија. Охрид ги отвори старите градски порти за социјализмот како мало градче со нешто повеќе од 9000 жители, со сите остатоци и со горчливиот вкус на 19-тиот век. Врз темелите на богатата историја и култура требаше да се надградува еден нов подостоен живот, нови вредности, што и првата помисла за споредување ја чинат бесмислена. Ако 1939 година се земе како основа за какво-такво споредување, кога Охрид со своето подрачје имаше релативно развиено земјоделие и еснафско занаетчиство со мирис на феудалните односи на Македонија, тогаш во периодот на четиригодишната фашистичка окупација и тоа беше осиромашено во буквална смисла на зборот. Четири децении по војната и пет пати повеќе жители од пред војната, ете, тоа е првата слободарска големина на Охрид. Втората е создавањето на современа агломерација, чии сегменти се вкусно организираната средина, развиениот стопански живот во кој доминираат индустријата и туризмот, науката и културата, содржински осмислени во еден нов визионерски свет и создадената широка мрежа на образовни, здравствени, комунални, спортски и други институции. Третата ја изразува доброволно преземената грижа за идните генерации, да се чува единството на минатото и денешнината во што поавтентична форма. Во вкупниот растеж на Охрид од посебно значајно место има индустријата. Дотогашните занаетчиски претпријатија и земјоделски задруги се трансформираа во индустриски капацитети на вредните трудбеници. Во вакви услови нескортливо доаѓаше до сѐ поголем израз и творечката иницијатива на работните луѓе и граѓаните. Така се раѓаа првите и денес големи гордости на Охрид. Во 1949 година Антифашистичкиот фронт на жените во Охрид го основа претпријатието „Детска радост“, кое подоцна прерасна во колектив за производство на лесна конфекција, а по две децении од него и од фабриката за производство на чадори се роди „Отекс“, текстилен гигант, без оџаци, без чад, со повеќе од 2500 трудбеници, од кои околу 80% се жени. Со производство на машка и женска конфекција, крило оркебиња, вештачко крзно и чадори, „Отекс“ денес е име што го легитимира Охрид пред светот. Наимарите на некогашната задруга Фасадер, продолжувајќи ги традициите на вредните фасадери, гипсари, терацери и други занаетчии од овој регион, ги поставија темелите на денешната градежна организација Трудбеник. Градејќи го Охрид, градејќи многу градови во Македонија, во другите социјалистички републики и во многу земји во светот, Трудбеник се изгради и самиот себе си. Несомнено е голем придонесот на оваа градежна организација во урбанистичко-архитектонското обликување на човековата околина, како што е сигурно дека за оваа неодолива глетка на Охридскиот азурен брег, најголема заслуга им припаѓа токму на охридските наимари од Трудбеник. Но има нешто и без почеток. Ваквото размислување потсетува на младата Охридска организација за производство и монтажа на електроопрема, ЕМО. Се роди нечујно во почетокот на 70-тите години. Ги кршеше локалните рамки на анонимноста, се чевичеше по козјите патеки и по терените што дотогаш не ги беше ни видело човековото око. Денес овој 3000-тен колектив со 15 фабрики изградени во најнеразвиените општини во Републиката и во Охрид, сѐ поуспешно партиципира во вкупните извозни ефекти на Републиката. Можеби овој голем индустриски комплекс кај Косел, недалеку од Охрид, ќе биде печат на ова време, сличен на оние што низ виорот на вековите ги оставале цивилизациите во оваа древна убавина. Приказот за работната организација за автоделови алати „Херој Тоза Драговиќ“ во составот на заводите „Црвена застава“ е пример за остварувањето на придобивките од нашата народноослободителна борба и социјалистичката револуција. Металците од Охрид и од Крагуевац, од двата збратимени града на социјалистичките републики Македонија и Србија, со децении се вистински ковачи на братството и единството, на заедништвото. Започнаа во 60-тите години со 21 работник, за денес да претставуваат колектив со близу 3000 металски работници и значајна алка во југословенската автомобилска индустрија. Индустријата за метални производи „Братство“ е формирана во 1949 година како механички збир на повеќе ситни и примитивно опремени дрводелски, металски, водоводни, четкарски и уште неколку други погони. Оваа организација е корен на семејното стебло на уште неколку други организации на здружениот труд во општината. Со производството на прибор за јадење и садови од челик што не рѓосува, „Братство“ денес обезбеди високо реноме како најпознат производител во оваа индустриска гранка во нашата земја. Фабриката за пластични производи „Лихнида“, со творечката иницијатива на вработените и со плодната дејност на општествено-политичките организации, е добар пример за тоа како може смирено и пред сѐ со средствата што ги создава самиот колектив да се обезбедува сопствениот растеж. И работната организација „Слобода“ е негација на минатото. Некогашната лимарска работилница денес нуди разновидна производствена и градежна програма, а сѐ е поприсутна и во областа на прометот. Како атрактивен производител на сувенири, расветни тела и метални производи, последниве години сѐ повеќе на пазарот се наметнува и работната организација „Инекс Езерка“. Кога до неодамна ќе се спомнеше името „Електро Охрид“, тогаш со право се мислеше најпрвин на заложбите и импозантните ефекти што оваа организација ги постигнува во целосната електрификација на општината. Овој пат „Електро Охрид“ се открива многу повеќе низ дејноста видеоинженеринг, дејност на која и припаѓа иднината. Многобројните затворени телевизиски системи, инсталирани во повеќе институции и работни организации низ Југославија, и високите оценки за креативниот труд на овие млади стручњаци се основа на нивното истрајување. Организациите на здружениот труд, работните луѓе и граѓаните на општина Охрид во основа живеат од индустријата. Но Охрид во светот е познат и признат по туризмот. Напорите вложени во развитокот на оваа стопанска гранка најдобро може да се илустрираат со податоци. Најголемиот туристички дострел на Охрид пред војната хроничарите го забележале во 1939 година. Тогаш овде престојувале 2563 гости, главно ученици и студенти, кои, задржувајќи се на Охридскиот брег, речиси без исклучок, само во летните месеци оствариле 13.365 ноќевања. За четири децении слободен развој, Охрид создаде квалитетна угостителска понуда со повеќе од 22.000 легла во комерцијални, одморалишни и приватни објекти од разни категории. Тоа овозможува Охрид денес да биде современ туристички центар, еден од најпознатите и најпривлечните во Југославија, кој на пазарите во земјата и во светот нуди единствен сплет од природни и културно-историски и туристичко-угостителски вредности. На тој начин, Охрид денес обезбедува годишно посета од околу 200.000 гости од земјата и од светот, кои остваруваат повеќе од 1.200.000 ноќевања. Во однос на рекордната предвоена година, туристичкиот промет во 1984 година е зголемен за 100 пати. Носител на угостителско-туристичкото стопанство е Работната организација Охрид, која ги обединува најголемиот број на репрезентативни хотели, ресторани и автокампови на Охридскиот брег. Во екот на туристичката сезона може да прифати 5500 гости дневно. Оваа угостителско-туристичка организација од година во година сѐ повеќе привлекува гости од светот, а мощне интензивно создава можности за поголема валоризација на конгресниот, работничкиот, спортскиот и другите видови туризам. Во вкупната понуда на Охрид, значајно место зазема и Работната организација Инекс Горица, репрезентативниот хотел Горица и автокампот Градиште, кој ужива реноме на еден од најдобрите автокампови во Југославија, на оваа угостителско-туристичка организација и овозможуваат смел пробив во светот и солидна искористеност на капацитетите. Хотелот Метропол, без друго, најрепрезентативниот хотелско-угостителски објект на Охридската ривиера, е квалитет во охридската понуда. Широките можности за одмор и рекреација, привлечната плажа, куината и вечерите, што го задржуваат интересирањето на гостите до доцна во ноќта, се првиот и основен адут на овој објект. На источниот брег на Охридското езеро, како на ѓердан се нанижани педесетина работнички одморалишта. Ги има од сите категории и овој капацитет ја прави вкупната туристичка понуда на Охрид и побогата и попривлечна. Широката понуда на Охрид ја надополнуваат и десетина објекти за одмор на деца и младина. Сепак, туристички Охрид не би бил ова што е без понудата на охридските семејства. Со повеќе од 5000 легла, тие на гостите им нудат квалитетно сместување, традиционална љубезност и отворени срца за блискост, на која тешко и се одолева. Сигурно исто така дека туризмот и угостителството во Охрид не ќе оствареа ваков подем, доколку нивниот развој не го следеа и други дејности. Очигледен е придонесот на трговијата, сообраќајот, комуналната и другите области на живеење. Денес Охрид располага со повеќе од 20.000 квадратни метри современ продажен простор, во кој се сместени модерни стоковни куќи, самопослуги, специјализирани продавници и други објекти на трговската организација Охридска трговија и на уште неколку други прометни организации. За задоволувањето на потребите на гостите се грижат и многу занаетчии, кои низ старата охридска чаршија нанижале голем број вкусно уредени занаетчиски дуќани, во кои се изработуваат и се продаваат разновидни занаетчиски предмети. За бројните посетители посебно се интересни традиционалните и само за Охрид специфични производи на филиграните, резбарите и особено атрактивниот охридски бисер. Во сообраќајното поврзување на Охрид со другите делови на земјата значајно место има автотуристичката организација Галеб, а воздушно преку Охридскиот аеродром Охридската ривиера станува блиска и за најоддалечените земји во светот. Особено атрактивен е сообраќајот низ Охридското езеро, што се обезбедува со бродови и со голем број кајчиња. Во земјоделството и покрај околноста што дури 96% од земјиштето се наоѓа во индивидуална сопственост, се остваруваат значајни резултати. Во општествениот сектор трите носечки организации, земјоделското стопанство Градинар, живинарската фарма и винарската Визба, ги остваруваат развојните ориентации на агрокомплексот за задоволување на потребите на населението и на туристичко-угостителското стопанство. Охрид е општина со развиена мрежа на здравствени институции. За здравствената заштита на населението денес се грижат повеќе од 160 лекари, односно еден лекар на 400 жители. Пред војната, целата грижа за здравјето на 9000 жители на Охрид ја водеа само тројца лекари, а денес само во медицинскиот центар во Охрид работат повеќе од 120 лекари. Во Охрид работи и специјална болница за ортопедија, травматологија и костозглобни заболувања, една од најугледните специјализирани здравствени институции во земјата, потоа специјална детска болница и Центарот за кардиоваскуларни заболувања. Нивната дејност е основа за развивање и на здравствениот туризам во овој регион. Охрид на овој и на идните векови живее со старата и со новата култура, за чија сплотеност и постојан подем се грижат повеќе организации во областа на културата. Културните секојдневија се исполнуваат низ разновидни содржини во Домот на културата, што го носи името на охридскиот природбеник Григор Прличев, потоа во Центарот за печат и радио, во Градската библиотека, во Историскиот архив, како и во неколкуте општествено-културни центри во селата и низ дејноста на неколкуте културно-уметнички друштва, ансамбли и групи. Постепено, но сигурно, културата ги освојува и работните хали во организациите на здружениот труд. Прозорецот на Охрид кон културниот свет го отворија фестивалите. Меѓународниот фестивал Охридско лето од својот почеток 1960 година претставува врвна летна културно-уметничка манифестација афирмирана во светот. Повеќето летни импресивни сцени што се наоѓаат во Охрид, со децении на голем број фолклорни групи и ансамбли од балканските и прибалканските земји, им овозможуваат атрактивни настапи и овозможуваат да бидат своевидни мисионери на пријателство и другарување меѓу луѓето од овој простор на светот. Охрид е домаќин и на Меѓународниот семинар за македонски јазик, литература и култура, кој со години претставува значајно собиралиште на славистите од целиот свет. Образованието е област во која се остварени вистински импресивни дострели. Денес Охрид има повеќе од 8000 високообразовани кадри од сите профили, а само пред четири децении и внуците и дедовците заедно ја учеа азбуката. Во општината работат осум централни и 10 подрачни основни осумгодишни училишта, а покрај нив и Центарот за среднонасочно образование, Електромашинскиот училишен центар, Средното угостителско училиште и првата високошколска институција, Факултетот за туризам и угостителство. Во Охрид уште од пред војната работи Хидробиолошки институт, денес реномирана научна установа. Од 70-тите години активно дејствуваат и Институтот за просторно планирање и Заводот за урбанизам и архитектура, чија дејност е особено видлива во урбанистичкото обликување на градот и околината. Во спортот доминираат спортовите на вода, кои во Охрид претставуваат колку традиција, уште повеќе перспектива. Меѓу повеќето, посебно внимание заслужуваат едриличарството, веслањето, пливањето и пливачките маратони. Живее Охрид и неговите жители, навистина нескротлив вод кон прогресот. Овој древен град, овие сплотени трудбеници, имаат сили и знаат да опстојат на тој пат. Тука некаде, грижливо негувана и скриена во пазувите на секој сегашен и иден градител, се чува заветот пред ослободителите, дека вечно ќе бидат негувани и развивани нивните идеали, дека оваа со крв натопена земја денес ја правиме поплодна од вчера, а уште утре подостојна од денес. Живее Охрид како сведоштво на вековите, како дело на современиците и како инспирација за генерациите што доаѓаат.